Добър вечер, драги гледачи! Еве сме пак с нашата тематика пред вашиот екран. Ова вечер ќе зборуваме за една многу суптилна тема, а тоа е проблемот што го имаме, се разбира од научен аспект, со бугарите. Ние решивме да ја крстиме зошто македонците не можат да бидат бугари. Би одговориле со еден збор, затоа што едноставно не се ни од турско потекло, а македонците се пра-татковци на словените. Тие спаѓаат во онаа група најстари народи на Балканот, како што беа пелазгите, венетите, илирите, виндите, ахајците, антите. Видите колку имиња можеме уште да наброиме. Тоа се точно оние наши стари прадедовци, потенцирано древни македонци, затоа што се во митологијата започнува на гората Олимп, а според Страбо, старогрчки историчар, вели дека Олимп е во границите на Македонија. И на вистина, сите богови имаат древномакедонски имиња, започнувајќи уште од джиновите, кои се противставили на боговите на Олимп, визави живееле Джена, а то е Джина, Джин, великан. Тука се Уран и Геја, како прво поколение. Уран е од гура, бидејќи боговите живееле горе, така, до облаците. Па потоа го имаме Крон, како еден од првите владетели на древномакедонската империја, митолошка се разбира, така, кои си ги голтал своите роденчиња, бидејќи му било предскажано дека меѓу нив ќе има и еден што ќе се роде многу по-јак, по-мудар од него и дека ќе го превземе својот престол. Тоа беше Зеус. Како се спаси Зеус? Од Зеус, видите, Theos, што значи на грчки бог, Deus, што значи на латински бог. Основата, значи, е древномакедонска. Тие само надоврзале, некако се надоврзале на македонската митологија, а не дека поседувале своја митологија. Затоа што и целата Грција, како што ќе видиме понатаму, до денес останува послана со древно-македонска топонимија, оронимија, хидронимија, нисонимија. Сето тоа го оставиле нашите прадедовци кои никогаш не ја напуштиле ова земја. Сето ова се разбира ако го изгубат грците, нема да имат никакво минато. Истото важи и за бугарите. И зато тие по никаков начин не сакат да се согласат со судбината дека некогаш во древноста не биле ништо друго освен провинција
на митоложката, па и по-късно на Теменидовската империя, коя се прошири се до границите на Индия. Еве во ръцете ми е речникот първ том. Той е български етимологичен речник от А до З. Значи тук е и Б, българи. Защо реков не македонците не можат да бидат бугари? За първ път името българин се слушна, односно в историографията на бугарите се чу от устата на Црноризец Храбар во Рилскиот манастир во неговата така наречена Рилска грамота и објаснуваат се, разбира што значи българин. Тоа е 1378, ако не се лажам некаде, тоа е веќе крајот на 14-тиот век. А бугарите имат претензии да бидиме ние македонците бугари и дека нашиот јазик бил бугарски диалект. А де факто се е наопаку. Бугарскиот јазик е македонски диалект. Доволно е да ви кажам дека ние во сите споменици што ги откривне наоѓаме не бугарски јазик. Ние дури не го знаеме каков бил тој јазик на една група джингисхановци кои дошле во Бугарија некаде во 7-миот век, напаѓајќи ја Византија, а Византија тогаш имаше проблем со македонците, бидејќи тие останува граѓани од втор ред, постојано, заедно со венетите, и новодојдените словени има бунтови. Тако, таква е историјата, еве пак ќе си послужам со историјато Византију, тоа е превод на грчки јазик, така авторот е Левченко, кој тврди дека воденецот Словен Тома, тоа е од Томе, едноставно наше македонско име, кој успеал со своите бунтовници да влезе во Цариград, да седне на престолот на Византијската империја, да преземе целата флота, но сепак благодарение, како што пишат историчарите, византолози, на бугарите, кои дошле на помош на византијците, подкупени, се разбира од кога византијците веќе ги има подкупено русите, кои беа во тогашната држава наречена Рус, тоа е денешната Украина, да кјутат, да мируваат, а бугарите и служителите на византијците да ја загушуват веќе, да наречиме, македонската нова империја, она на Филип и Александар, бидејќи реков не дека целата империја веќе беше во раците на Томас. Сепак успеат е да ги разбијат неговите не толку организирани единици, а Томас да биде фрлен од тронот, војувал уште неколку месеци, а тоа е 7-миот век наша ера, се разбира,
И откако го фатиле, го усудиле на смрт. Тоа го прават бугарите. Но да се разбериме, кои бугари? Тие кои дојдоа од некаде исток. Истинските бугари. Бугарите што ја има окупирано Тракија, Средец, тоа е денешна Софија, па се до Дунав, Плевен, Русе, така. Но тие бидејќи биле мало племе, така, успеале благодарение на бугарките да ги прифатат нив, млади војници таму, така, ги стопиле и била создадена бугарската држава. И видите, тоа е седми век. А цар Самуил, што го викат тие западно българско царство, нема врска со нив. Цар Самуил, тоа беше исто така едно движение големо, кое успева скоро си од Балкан да го обедини, стремејќи се да ја обнови древномакедонската империја на теменидовци. Почнувајќи од Пердика преку Александар I, па се до Филип II и Александар Велики, тоа е третиот. Бугарите историски и тука ја утнале. За да бидеме ние бугари, нам ни недостасуваат близко 400 години. Кога бугарите владееле и се биеле против македонците, се до прифаќањето на името бугари од дојденците, од окупаторите, не делат 4 века. Како можело тогаш Никола Мокри со своите 4 синови, кои направи едно големо восстание и рече си ја обнови древномакедонската империја на Филип II, времето кога се разбира беше изградена и Филипиполис, тоа е денешен Пловдив. Во името се разбира на македонскиот цар, таткото на Александар Велики. Значи и тука отпаѓа. Потоа бугарите тешко им ја се разбира кога им кажеш дека не македонците се бугарски диалект, туку бугарите се македонски диалект. Бидејќи тие до ден денешен, како и србите, како и хрватите, си служат во црквите, во православните, мислам, на хрватите тогаш кога го има православието, кога си служа со кирилицата. И сега да им речиш на нив дека, што е вистина историска, дека вие бевте само една македонска провинција, дека вие се служевте со македонскиот јазик, со јазикот на браќата Кирил и Методи, а тоа е солунскиот диалект. А нема славист кој не знае денес дека не постои древно словенски јазик. Тоа е де факто измислица. Збор станува за јазикот на Кирил и Методи, за солунскиот, односно за македонскиот јазик. Тие и денес молитвите на верниците, мислам, ги кажуваат на древномакедонски јазик. Кирил и Методи не беа българи. Нити плочата што ја постави цар Самуил на своите родители и браќа, најдена во Преспа, некаде во Герман, така пишува дека Самуил е българин.
то би била голема, голем фалсификат, како ќе го направиат тие, бидејќи од таа плоча недостасува еден гол, така, тие си додадува дека јас цар Самуил, цар на бугарите. Нема таму на бугарите, јас цар Самуил, ја поставувам, го поставувам овој споменик на моите родители и браќа. Значи, дојди време да чујат бугарите вистината. Колку ќе ја прифатат, тоа е нивна работа, но историјата си е историја, документацијата останува како сведок до ден денешен, дека и времето на така наречената Македонска империја за време на цар Самуил и за време на христијанството, прифаќањето од грците, денес се докажува дека Кирил и Методи не го измислиле, нити го приведиле, нити го направиле словенското писмо. Тие само извршиле еден вид реформа на знаците, ги заокружиле на некакви си знаци и грците тоа го искористеа дека тоа било Божем превод од грчки на словенски или како што тие сакат да го прифатиме како бугарски. Не е верно. Нити грците први го заокружија своето писмо, кое де факто си признаваат самите дека го позаимиле од финикијците. Може еден дел од нив да го позаимиле од финикијците, но тие писмото го најдоа веќе во Атена. А Атена значи градот посветен на богињата на антите. А антите беа едно старо племе, воинствено, и затоа Атина се раѓа во главата на Зеус со штит, копие и железна капа, како вистински војник. Таа е назначена за богиња на антите, од чие потекло се и самите бугари денес, словени бугари, а не мислам на бугарите што го не од кои го зедоа името. Ако што ја видовте сликата на оваа книга, издадена во Софија 1922 година од доктор Гаврил Кацаров, видите што кријат бугарите. Таа не е чудно да се наоѓа во подрумот некаде на забранетите книги, што можеме да ги споредиме денешните бугари со својата профилакса, со римскиот папа, што беше дозволено и што не беше дозволено да се чита на за широката читачка публика. Така, например, оваа книга нема да ја најдете денес во библиотеките на Българија, ни во Софија, ни никаде. Таа е некаде во некој подрум. Но ете, еден примерок дошол и во Македонија. И јас само ќе ви прочитам еден мал фрагмент, за да видите дека оваа книга ја дава целата древна историја на теменидите. И дека на секој чекор тамо се споменува Македонија, македонската нација и така натаму, и така натаму. Еве што вели доктор Кацаров. Цар Филип II во книгата «Историја на Македонија», тоа е на страница 360
336, така, вели, ова книга е базирана на многу древногрчки автори и многу современи нему научници од Запад и од Исток, се разбира. Секој нов збор на Кацаров во книгата е пратен со фуснота. Тоа значи дека е документиран. Како што ја покажав на оваа книга, кориците на оваа книга, и им напомнуваме на бугарите дека сепак има бугари кои го признават својот братски македонски народ и дека тие не се ништо друго освен така одамнешна провинција, така на минатото на Македонија. Стилот на оваа книга, сакам да го подлечам тоа, представува редкост во бугарската наука, се разбира во историјата по оваа прашање, и книгата е напишана на издржан академски стил, на научен, односно на научник кој треба да му служи за гордост, се разбира, и чест, или да го противставиме него визави оние бугари денешни политичари кои одговарат на прашањето за македонците во Бугарија. Няма такива. Да, навистина, няма такива, но само од Беломорска Македонија во Бугарија денес живеат околу 2,5 милиони беломорци, луѓе кои беа истерани од грците по окупацијата, по разделбата на Македонија 1913 година со Букурешкиот договор. Тоа значи, отприлика дека секој трет бугарин во денешна Бугарија е со македонско потекло. И тие еден ден, Бога ми, преку ног ќе се освестат, кој ќе научат историјата, кој ќе си го научат минатото на својот народ. Како што Кацаров, така 1922 година, ќе напиши: границите на Македонија географичарот Страбо, видиш, значи се базира на Страбо, на таткото на историјата, се разбира во наводници, бидејќи тој многу работи сокри од народот, така, ги определува како што следува. Македонија од западната страна на границите со Јадранското море граничи, така, кон исток од успоредната на тој брег или меридијална линија, која минува преку устието на реката Хебар, тоа е денешна Марица, и градот Кипсела, кон север, со замислена права линија, која минува преку планината Бертиск, тоа се денешните североалбански Алпи. Потоа иде низ Скадар, а тоа е Шар, денешниот планина, Орбел, Родопите и Хемус.
а тоа е Стара планина. Овие планини почнуваат од Адрија и се простираат по права линија до Евксиноспонт. Тоа е всушност Црното море. И прават кон југ еден голем полуостров кој ги опфаќа Тракија, Македонија, Епир и Ахај. Ова е оди се до, односно се доближува премногу до еден вид паралелограм. Авторот вели, пред да зборуваме за населението на Македонија во нивните историски простори, тоест живеалешта, необходно е да фрлиме еден краток поглед над по старото население на Македонија. Во таа земја се сретнуваме со разновидни племиња кои се наслојувале едно над друго, додека најнакрајот влегоа во составот на македонската нација. Ве молам, 1922 година еден бугарски учен, Кацаров, признава македонска нација. Македонска нација, впрочем, признаваат сите учени и луѓе на честа и достоинството на научњаци. Само ете, пред политиката никој не може ништо, бидејќи таму владело и владее насилие. Така рекол председателот и така има да биде. Тоест, науката ја прават политика, а нивната политика е наука официјална. Нема македонци, няма такива. Няма, ама една третина од твоето население потеклото им е од таа нација која ја опишува во својата книга доктор Кацаров. Сведочи за големата вистина, што еден ден мора да дојде на површината. Еден ден македонците мора да дојдат до своето его. Бидејќи бугарите де факто, што ја сочинува денес нацијата, мнозинството се од македонско потекло, а не обратното. Обратното не може да се бара, бидејќи оние бугари кои го носат името, имаа коси очи, така ни фодва или ќе ги најдеме некој процент тамо 0,5 или 0,6%. Исчезнале тие, се стопиле. А македонската нација сепак, иако е обиколена, и денес ова наша Македонска република граничи со самата себе. На исток со Пиринска Македонија, на југ со Егејска Македонија, на запад со просторите што им ги дадоа 13-та година на албанците, кои денеска се прогласуваат не само за Илири, потомци на Илирите, туку
одат и многу подалеку не нарекуваат нас, Словени, и дека ние треба да си одиме во закарпатските бучуришта. Тоест, од местата таму некаде од кај што дошле тие. Книгата на Кацаров е издржана и е на линија на ова кој денес се случува не само на Запад, во Америка. Ќе ви кажам еден пример. Неодамна беше даван филмот преку телевизија, и тоа два пати, каде што се исправува еден американски научњак и вика, колко да сакаме ние да ги штитиме древните грци, тие во својот јазик има толку многу арапизми, што е абсурд да ги нарекуваме европејци. Значи, тие не се европејци. Тие се арапи. А јас во мојата тетралогија го определувам дори местото од каде тргнале, од каде беа истизнати заедно со финикијците. Тоа е денешниот Ирак. Тоа треба да го знаат бугарите. Дека тие истиснатите, кои ја правија древно македонската империја, беа пелазгите, од кои и еден дел се и самите тие. Е веќе да го отворат Светиот Завет, стар и нов, мислам на Светата книга, и да видат дека таму цела една глава има за Македонија и македонците. Тоа е Макавејската книга. За жал, ете, и во авторите, мислам на книгата, ги споменуват тука Филип, Александар, а не некаков си Аспарух, или аз знам кој тамо од древните бугарски цареви, но нивната древност не е древност, а е време на средновековието, од 7-миот па се до 14-тиот век, де факто, тие се под робство на татарите, монголците и другите племиња што ја сочинувале ордата на оној кој ја окупирал Бугарија. За нас тоа е туѓа историја, историја на еден, судбина на еден народ, а впрочем балканските народи сите на некој начин има таква тешка судбина, но најтешка изгледа и најдолготрајна ја имаме ние. Сепак, името наше е зачувано, и не само името, туку еве еден најнов податок во Крит, сега на самитот во островот, каде што се спасуваше Зеус од својот татко во митологијата, кој на негово место голтнал камен, место новороденче, и Крит ништо друго не значи туку скривалиште, убежиште, така. Се пееше македонска песна. Тоа треба да го сватат и грците, и бугарите, и србите, а најповеќе шиптарите. Да не зборувам за нашите бугарофили. Да бидиш денес бугарофил, то значи на квадрат да бидиш гаркоман, на куп да бидиш србоман и на четврта степен да бидиш шиптароман. А ние сепак остануваме македонци. Денес случајно сретнав еден историчар, мој колега, исто така во пензија, кој се занимава со овие работи и пишува. И го прашувам, ма шо праиме со идеолошкото обединување на другите? Шо праиме ние со егејска
со Пиринска и со другите делови на Македонија. Тој охрабрувачки ме чукна по грбот и ми вели: тоа е долготраен процес. Да заклучиме. Зар можат бугарите да си дозволат таков во наводници луксус и да не наречат нас, македонците, дека сме бугари, кога ни самите не се бугари? Тие се денешните бугари, како и грците, се од древните анти, од древните венети. Тие не го знаат бугарскиот јазик, затоа што тој не постои. Како што грците беа принудени од македонскиот јазик да направат свој литературен јазик, и современиот грчки јазик 50% има древномакедонски корења, за бугарскиот ние би рекли дека 100% имат древномакедонски корења, а не бугарски. Тоа треба да им го кажат на младите бугари, да се знаат историјата, минатото, и да знаат да ги ценат луѓето кои многу дале на Европа. Не само името, туку цивилизација, и тоа не една. Почнувајќи од митолошката, ние имавме 3 или 4 големи империи. Тоа е цивилизација на еден мал народ, но со големо минато. Тоа е македонскиот. О, да ја најавам наредната моја тема, а тоа ќе биде кратко и јасно. Кои се денешните грци? Благодарам за внимание. Дискусијата ќе имаме по 12-та емисија.